До петата недела од новата година, Центарот за јавно здравје регистрираше вкупно 78 заболени во регионот и општините што ги покрива Кочани, Виница, Берово, Делчево и Пехчево. Вкупно за цела сезона бројката изнесуваше 155 заболени. Врвот го достигна во деветата недела, кога имаме вкупно 522 заболени за целиот регион, или само во Кочани заболени се 211 лица, вели доктор Горан Николов, епидемиолог во Центарот за јавно здравје. Заклучно девета недела 2019 година, Центарот за јавно здравје од Кочани има регистрирано вкупно 522 случаи на заболени од грип, од кои 211 се во општина Кочани, 63 во општина Виница, 9 во Пехчево, 227 во Делчево и 12 заболени во општина Берово. Значи, тоа е кумулативната бројка на заболени од грип заклучно до девета недела 2019 година. Во наредните недели кои што следуваат, 10-та, 11-та, 12-та, се до 20-та недела од 2019-та, се надеваме дека пикот на ново заболени од грип постепено ќе опаѓа, дека пикот на вкупниот број, нели, и најголем број на заболени од грип е тука некаде деветата или 10-та недела од 2019 година. Најголем број од тие 522 случаи на заболени од грип во нашиот регион, односно Центарот за јавно здравје од Кочани, се на категоријата од 15 до 64 години. Некаде има по некое и дете, нели, од 5 до 14 години и една мала бројка на заболени од грип над 65 години возраст. Препораките за заштита од сезонскиот грип, додава доктор Николов, остануваат исти. Ако се почувствува симптоми на грип, веднаш да се посети лекар и тој ќе одреди дали има потреба од антибиотици или не. Според податоците од Центарот за јавно здравје, заболените во најголем број се лица од 15 до 64 години, а помалку се деца од 0 до 5 и од 5 до 15 години. Иако детското одделение во моментов е преполно со болни деца, сепак кај нив станува збор за горни и долни респираторни инфекции и бронхити, како и висока температура.